da li ima nekakva povrzanost ova snimka sa predmetom kampanje? Како не, да. Сега видовме како изгледа фактички што се се случувало од криен материјал. Нели, до сега ова немавме можност да го видиме. Ова е сокриен материјал во депониите на МВР, кои што сосема поинаква стилика би фрлиле на случајот кампања. Можевте да видите овдека прво дека се бројат апоените на новчаниците, се гледа дека се сите тие 100, 1000, односно, од по 100 евра се гледа дека се со серијски броеви последователни. Што ни една банка во Република Македонија не може да има 1000 евра, нели, новчаници од по 1000 евра и сите да бидат со серијски броеви еден по друг. Тоа веројатно може да го има само емисионата банка на парите на еврата. Од друга страна, можевте да забележите дека при бројењето на парите, оние лица кои што се од крим техника ги фаќаа парите со раце. А ние имавме вештачење од МВР во предметот тортура, каде што се тврдеше дека на новчаниците нема папиларни линии освен на две женски лица, што е практично невозможно. Значи, очигледно дека овдека барем три машки лица ги фаќаа парите. Тоа значи дека имаме целосна разлика помеѓу она како што како вештачење ни беше презентирано од страна на МВР, односно обвинителството во фазата на тортура, и она што сега имавме можност да го гледаме од снимките. И е разбирливо зашто е материјалот криен, нели? Значи ли ова дека случајот кампања е наместен и дека МВР всушност ги земала парите од Народна банка? Не сакам да коментирам во таа смисла дали е наместен, ќе имаме прилика да видиме и понатаму другиот дел од снимките, исто така не би ги коментирал да не навлезам сега во овој предмет, меѓутоа очигледно дека е сокриен материјал кој што ќе дал сосема поинаква слика во самиот предмет, кој што можел да биде користен од одбраната и кој што од разбирливи причини, нели, како таков не е изнесен. Зошто, кој го криел и како го криел е сосема друго прашање кое што треба да се испита.